Регионалниот центар за животна средина, Канцеларијата во Македонија и Евромедитеранскиот центар за климатски промени од Италија во заедничка соработка со ангажиран стручен тим, група експерти, по нарачка на општина Дојран, изготвија студија за валоризација на Дојранското езеро. Почетокот на работата за изготвување на студијата за валоризацијата на Дојранското езеро беше означен со воведен состанок на претставување на проектната задача пред пошироката група заинтересирани страни, што се одржа во ова лето во Дојран. Присутните гости беа запознаени со практични решенија и мерки за ублажување на негативните влијанија што се заканува на езерото преку примерите на добрата пракса применети на езерата Балатон и Палиќ, како и преку претставување на примарните практични мерки и решенија за унапредување на состојбите со екосистемот Преспанско езеро, што изминатите 10 години се реализираат преку програмата на UNDP. Меѓу другото, учесниците на состанокот беа известени дека во текот на изготвувањето на студијата за валоризација на Дојранското езеро ќе бидат организирани серија јавни расправи на кои се очекува активно вклучување на локалното население и други општествени чинители. Студијата е во предфинална фаза и по завршувањето на периодот од еден месец, отстапен за прибирање коментари и забелешки, ќе биде достапна на официјалната веб страна на општина Дојран и со почетна верзија за увид во просториите на општината од страна на јавноста и по нивното усвојување, општина Дојран ќе ја предаде до Министерството за животна средина и просторно планирање за финално усвојување.